Ова се првите оперски звуци изведени од македонски музичари далечната 1925 година на штипска сцена. Познатиот музиколог Сергеј Михајлов таа година ја поставува првата оперска изведба во Македонија. Паљачите на Руџеро Леонкавало ја гледала штипската публика. Со денови во градот се зборувало за настанот, за изведбата, за триумфот на Сергеј Михајлов, на Душан Будимировиќ и за сите што учествувале во изведбата на операта. Таа била 201-та претстава од формирањето на Штипскиот театар, а прва заедно со Пеачкото друштво во третата сезона. Од некогашниот офицерски дом, сега дом на млади, стартува оперската дејност во Македонија. Малкумина знаат дека во оваа сала пред 90 и неколку години е изведена првата македонска опера и опера во Штип, Паљачи на Леонкавало. Но исто така малкумина се знае дека зошто токму Паљачи Сергеј Михајлов ја избрал. Од проста причина што тогаш имало сосема мал број на ученици, идни оперски пејачи. И затоа Сергеј Михајлов ја одбрал токму оваа опера, затоа што во операта има само петмина актери. Добро упатените во музичката уметност откриваат повеќе за настанот што тогаш буквално Штип го дигнал на нозе и претставувал своевиден празник, а Михајлов не штедел пофални зборови за штипјани и нивниот музички талент. Сергеј, кога дошол во Штип 21-ва година, рекол дека наидов на многу луѓе, музичари кои што ја познаваат и разбираат музиката. И сето тоа тој знаел да го искористи. 93 години подоцна, вчера вечер на местото каде се случил еден од најзначајните настани од културниот живот на Штип, откриена е спомен плоча во чест на поставувањето на првата опера во Штип и Македонија.